Лидерот на опозиционата ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски денеска беше во посета на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ. Тој токму од Струмица ги започнува серијата средби со членството од внатрешноста на Република Македонија, за да се дефинираат идните активности на партијата. Според Мицковски, актуелната влада потфрлила на сите полиња, посебно во поглед на економијата. Како што кажа, потребна е координација на целото членство, за да може на граѓаните да им се понудат квалитетни решенија. Како што најавивме денеска преку моето Фејсбук обраќање, од денеска започнуваат теренските посети, мојата активност низ Република Македонија, посетите на градовите, селата, посетите на општинските комитети, од каде што очекуваме да собереме голем број идеи кои што понатаму ќе бидат навигација во новата програма која што ВМРО-ДПМНЕ после завршувањето на овие теренски посети ќе ја промовира во Република Македонија, ќе понуди нови решенија, ќе понуди решенија кои што ќе значат нова, современа, технолошки развиена Република Македонија, решенија кои што ќе гарантираат подобра иднина за земјоделците, лекарите, адвокатите, студентите, младите луѓе во целост, така што и сите оние целни групи кои што, се разбира, очекуваат резултати, очекуваат подобар живот во Република Македонија, но она што го добиваат денеска е разочарување и понижување на дневна основа. Имав, токму овдека од Струмица ја започнувам оваа теренска посета, имав дружење со младите од овој град. Младите ме информираа за сето онаа ситуација која што се случува во Република Македонија, поготово во нивниот град. Разговаравме околу актуелните политички и економски теми, посебно се загрижени за застојот во економијата, бидејќи не гледаат перспектива. Со ваква економија која што е на дното во Европа, навистина се загрижени за својата иднина. Ние не смееме да дозволиме уште една генерација да изгубиме. Изгубивме многу генерации, не смееме да изгубиме уште една генерација. Мицковски освен во Струмица ќе биде и во дел од општинските комитети од југоистокот. Освен што ќе ги слушне идеите и предлозите од базата, тој планира и да го мотивира членството за поактивно ангажирање за разоткривање на погубните политики на владеачките СДСМ и ДУИ.